Најуспешен пејач за 2012 година, ексклузивецот на План Б продукција, Владко Лозановски. Добре се, фала ви много на Бекстейдж, фала ви много за ова признание, за ова награда, за трудот кој што имаме направено, јас и мојата екипа долго време. Нормално честите до сите признание кои ще ги добија двамите наградени тука и нормално стените. Така да се надевам дека соработката нема тука застане, дека ќе продолжи. Фала ви, чао. Честит ти, Ладко, и само нови успеси. Како е да се биде прогласен за најуспешен пејач на годината во Македонија? Па, нормално, тоа е чест и задоволство. Нормално, возбуден си, импресиониран. За мен е тоа премногу голема награда, затоа што премногу труд сум вложил заедно со мојот тим и на некој начин се вреднува тоа што тој труд сме го направиле предходниве неколку години. Толку многу песни спеани, толку интернационални награди, фестивали, настапи. И добро е тоа што се вреднува тоа, благодарност до сите, до бекстейдж, до сите оние кои што се вклучени во ова манифестација. Кои се предизвиците да се стигне до тука? Молам? Кои се предизвиците да се стигне до тука? Предизвиците да се, целите амбициите се големи, нормално. Јас се занимавам со ова многу долго време, така да секој начин нов чекор е предизвик, можам да кажам, така да секој нешто ново е нова цел, значи одиме скала по скала и нормално се качуваш и ти е предизвик да ја искачеш следната скала. Како планирате да го задржите статусот на најдобар, најуспешен пејач? Како планирам да го задржам? Па нормално со истиот статус, истата работа, со истата амбиција, мотив за работа, нема да прекинам тука, значи ќе продолжам со мојата работа. Сепак, неголемата цел ми е да се задоволни фановите, моите слушатели и гледачи, и кога се тие задоволни, тоа што сум јас, сум најзадоволен. Тоа е неголемата цел.